за да се биде квалитетен. Точно, зборуваме на тема емисијата Hard and Heavy, 21 година, 9 години во Орбис, интервјуата сите направени тука и се некако со февруари те врзува. Би сакала уште да ја слушнеме информацијата за изненаденоста кога беше, на кој концерт беше, во Словенија, кога едноставно се зачудија дека во еден мал град, заради тоа што, нели, Точно, да. споредбено со остатокот од светот и големите градови, Битола е мал град со осумдесетина, стотина илјади жители, дека постои воопшто емисија Hard and Heavy. Да, пред се му благодарам на Господ затоа што имав можност да проследам низ повеќе држави, низ Германија, низ Австрија, Унгарија, низ разни концерти, фестивали, на Легаси фестивал во Србија, на Калиакра фестивал, на многу, многу фестивали, на Metal Days во Словенија. King Diamond, Thunderbolt. Да, и разни концерти. Интересно, над 240 концерти имам проследено во живо, што дури тоа е реткост и во Балканот, и во пошироки рамки. Бидејќи на некого лесно му е да живее во Берлин и концертите во Берлин да ги среди, тука му се, значи, преку улица, а некој да врви по 1000 километри, 1500, по 800, по 700 километри само за еден концерт и да жртвува, значи, од сопствениот фамилиарен буџет, за да си го дозволи сето тоа, ама љубовта нема граници, тоа е музика кога е поголема од се, и тоа е начин на живот, за мене стил, пасија, едноставно, уживам во тоа и аплицирав баш, тоа е 10-ти јубилеј му беше. Успееме ли сега да ги покажеме овие делче од ова, додека Сашо зборува? Премногу ги има овие пресови се, значи, се е аргументирано, се е со корпус деликти, со се е представено тука од сите фестивали што имам, значи, не со зборови, него со дела. Премногу. Ова е еден дел, ова е еден дел. Ова е еден дел само. Еден дел. И аплицирав едноставно во Словенија, во Толмин, тој 10-ти јубилеен му беше измината година, 2003-та, и ме упатија, ми вели, организаторот и менаџерот за новинари се, тој е германец, Дейвид, ќе се обратите кај него, ми дадоа Скајп адреса, се она. Извинете ми, нели, Македонец, таму ќе одите. А ние сме како само сапорт, поддржуваме тука и се реши. И му се јавувам, комуницираме, нормално, сега на македонски не збораме, тогаш зборавме на англиски, дури и англискиот го научив преку музиката, што морам да комуницирам. Пред тоа многу ми беше тешко, тоа е љубовта кога е поголема од се, бидејќи нешто стварно е величествено. И комуницирам со човекот, му се јавувам, му зборам вака и вака, сакам да аплицирам, јас сум новинар. А, вели, од каде, од Македонија? А, вели, добро, тоа е нешто портал на интернет, ми вели, а, немам. А, вели, часопис, немам, телевизиско шоу. Телевизиско шоу на телевизија? Да, ми вели, што зборуваш? Така. Колку години постои, една година, две? Немам. 20 години. И ми вели, па ти си луд, јас 23 години имам, јас ваков човек во Европа не познавам. Така. Морам да те запознам и ќе ми биде чест да ми се јавиш. Еми, јас мам, ова е дел од мојот живот. Иначе јас мам и храм на рокот имам, јас се промовирам музиката, застапник му сум на Avalon Production, на Lithium Records, на Password Records, на Plan B, тие се од Македонија, од Бугарија, му кажувам, на Joker Media, на Sofia Music Enterprise, дека имам соработвано, значи застапник за Балканот, му кажувам дека од Србија за Legacy Production сум застапник, за Terra Nostra, и дури запознавте? Да, восхитен беше човекот. Восхитен, ми вели, фамилијарен си. Да, мам, ја и два сина имам. А јас реков дека ова попладне ќе биде малку поинакво заради разговорот, заради природата на гостинот, но и заради тоа што ќе емитуваме музика. Иако сакав од Deep Purple да пуштиме сега, гледајќи го времето и разговоров, имаме уште многу теми за разговор. Оттука ќе побарам една композиција од групата Медуза, која што имавме втора, нели, на листата, „Зошто само јас да патам“. Првин слушаме музика, потоа разговараме. Yeah, yeah, yeah. претерано пие. Си лажел жени, си правел бели, си скитал сегде, си кршел многу закони. Но секој грешен е толку како ти, но сепак најголем ти грешник си. Но секој грешен е толку како ти, но сепак најголем ти грешник си. Ти грешник си. Баги си вкусил, забранети нешта, разни Балкани работи си правел. Во погрешно време ти си славел, кога ти требале пари и недела си работел. Секој грешел не толку како ти, но сепак најголем ти грешник си. Секој грешел не толку како ти, но сепак најголем ти грешник си. Ти грешник си. Жртвувај си други, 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 а не за себе, себе, себе. Никој лошо, лошо, лошо не рекла за тебе, тебе, тебе. За нив чиниш, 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 додека им служиш, служиш, служиш. Користен си за нив, за нив, за нив. Дур не ти скористат, скористат, скористат. Ние сме тука и сѐ е во ред, само со едно мало извинување и до Медуза и до Сашо и до вас, почитувани, наместо композицијата која што ја најавив, „Зошто само јас да патам“, ја слушавме на „Грешник“, меѓутоа добивме една добра слика. Сашо Борисовски, водителот и уредникот на емисијата Hard and Heavy, е